А, извинете, едно прашање. Да. А од Министерството ветуваат нови учебници од прво до пето одделение за една недела. Што ќе кажете за тоа? Абе, Оноре де Базок за три месеци пишува роман. Овие нашиве за три месеци не можат пет учебници да склопат. Така што нема шо беше да збориме на оваа тема. Млеко поради опасни токсини е повлечено од продажба. Ти дали си слушнал некојаш ракија да е повлечена од продажба? Не си слушнал и нема ни да слушнеш. Затоа пиете ракија наместо млеко. Многу пиење млеко, остеопороза се добива. А ти пиеш ракија? Ја само коктели пијам. А да те однесам некогаш на некој коктел, што викаш? Важи, ама прво да ми одговориш на две прашања. Ајде. Како се чешла келав човек? Не знам. Со влажни марамчиња. Е сега второто прашање. Ајде. Како се вика рис што многу сака да се мази? Не знам. Клиторис. Ти, дечко, не си за мене. Ајде, чао.